Дали случајно лозинката ти е Чарли? А дали твојата лозинка е Чарли123? Одлично! Хакерите никогаш не би ја погодиле. Создавање лозинки со имињата на саканите, децата, милениците или датуми на раѓање е исто како да ја оставите вратата дома отворена. Ова е премногу лесна цел за хакерски напад. Како тогаш да смислите добра лозинка? Кој ти е омилен актер? Одлично. Ајде тоа да го земеме како пример. Заменете ги некои од буквите со бројки и символи. Сега додадете уште еден интерпункциски знак меѓу почетокот и крајот. Исто така можете на крајот да додадете и кога е роден. Така да на хакерите ќе им требаат 100 години да ја погодат оваа. Одлично, сега избришете ја старата лозинка и веднаш впишете ја новата. Не така! Со тастатурата! И обидете се да создадете различна лозинка за секој профил на социјалните мрежи или за кориснички налог за е-пошта, или пак користете програма за управување со лозинки. И не повторувајте ја истата грешка. О, Господе. Така е многу подобро. Заштити се на интернет. Животот не е бајка.